98, 2002 година на ВМРО-ДПМНЕ, ќе видиме едно страотно неснаоѓање на јавната политичка сцена. Бегалската криза 99 година, која што ја разори Македонија и изврши влијание врз поместување на етничката карта во Македонија. А веднаш потоа дојде конфликтот 2001 година, каде што имаме директно неснаоѓање. Јас имам и инсајдерски информации дека во тој период на Деве Баир 20.000 бугарска чизма чекаше да влезе во Македонија. Имаше сериозна кавга внатре во политичкиот врв, дали да се дозволи да влезат. Борис Трајковски беше против. Љупчо Георгиевски бараше да влезат. Според моите информации е оставено воениот врв да одлучи. Тезата на Борис Трајковски беше дека ако влезе бугарска чизма, тие нема да излезат. Нормално, воениот врв одлучи да не влезе. Тогаш имавме предателство во рамки на самата влада. Таа беше широка коалиција, Бучковски водеше една политика, Бошковски друга политика, врховниот командант потпишуваше наредби кои што не ги почитуваа ни едниот ни другиот. Тоа внатрешно македонско несогласување мораше да се породи со Охридскиот рамковен договор.